дека ние постоиме за да служиме на една повисока сила. Повисока сила во политичка, општествена, финансиска, па ако сакате и духовна смисла. И за да ние добро служиме, за да ние добро служиме, тој системот што е над нас е добро подмачкан за разлика од нас и секогаш делува супериорно, секогаш ние сме тие лошите. Погледнете ги повеќето закони во повеќето земји. Не се афирмативни, туку се напишани во императив. И тој императив најчесто е листа на забрани. Ако сакате, погледнете ги така наречените 10 Божји заповеди.